Фантастични 1,2 милиони евра за метање, џогирање и бришење прозори. Државниот загубар Македонски пошти, кој веќе има милионски долгови, склучил договор за одржување хигиена во деловни простории за период од 2 години и за тоа ќе треба да искешира 73 милиони 160 илјади денари. На фирмата Стет Комец увоз-извоз, која го добила тендерот, ќе и се плаќаат по 6,8 денари за секој изметен квадратен метар. Речиси 30 денари по квадрат ќе се плаќаат за полугодишно одржување, кое вклучува и машинско чистење, а за генерално чистење, кое би се спроведувало периодично и по потреба, ќе се плаќаат дури 148 денари по квадрат. Истиот договор склучен пред 2 години државниот загубар го чинел двојно помалку или околу 720.000 евра. Генералната директорка Бујаре бази на прашањето на Алфа, која е потребата да се склучи ваков договор кога се знае дека Македонски пошти со години се вбројува како државен загубар, вели дека постапката морале 3 пати да ја поништуваат поради огромните цени кои ги барале фирмите, па овој вреден 1.200.000 евра го склучиле како најсоодветен. По трета поништена постапка и променети спецификации го склучивме овој договор како најсоодветен. Цените беа апсолутно ненормални. Компаниите кои можат да ги обслужат на цела територија на Македонија се малку и затоа цените се такви. Некаде ќе се чисти 2 пати во неделата, а некаде еднаш. Овој државен загубар ги отпушти сите хигиеничарки пред 10 години и од тогаш мора да ангажира надворешни фирми за одржување на хигиената. Според последниот ревизорски извештај, Македонски пошти ја завршиле 2022 година со загуба од над 3,7 милиони евра. Во 2021 загубата била над 2,8 милиони евра. Пошта не е загубар од вчера. Со години владата ја субвенционира, меѓутоа се уште работи во минус.